84-годишната Л.С. од село Долни Подлог го загуби животот во вчерашниот пожар, што избувнал околу 14 часот и 30 минути во помошна просторија во нивната куќа. Од засега непознати причини, пожарот настанал во плевна, сопственост на нејзиниот 85-годишен сопруг Д.С. Во помошната просторија пронајдена била починатата сопруга Л.С., а сопругот, обидувајќи се да ја спаси, се здобил со телесни повреди, изгореници во пределот на лицето и телото и бил пренесен во кочанската болница, каде бил задржан на лекување. Вчера околу 13 часот и 40 минути во импровизирана помошна просторија во дворното место во село Долни Подлог, Кочанско, додека била внатре 84-годишна жена, настанал пожар кој бил забележан од страна на нејзиниот 85-годишен сопруг. Во пожарот, во кој целосно била уништена импровизираната помошна просторија, животот го загубила 84-годишната жена, додека нејзиниот 85-годишен сопруг, во обидот да ѝ помогне, се здобил со телесни повреди, изгореници на лицето и телото, кои што биле констатирани во Општата болница во Кочани, каде е задржан на понатамошно лекување. Пожарот бил изгаснат од екипа на противпожарната единица од Кочани, кои што интервенирале со две противпожарни возила. По дојавата, пожарот брзо бил ставен под контрола, информираше Дејанчо Арсов, командир на територијалната противпожарна единица на Кочани. Увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител и екипа од полициската станица Кочани. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот.